Бисмиллахи-рахмани-рахим. Вие ја слушате брошурата Зошто верувам во исламот? Текст од говор на радиоемисија. Оваа кратка белешка спаѓа во склоп на изданието на Ахмадија муслиманскиот џемаат, вистинското лице на исламот. Бев замолен да објаснам зошто верувам во исламот. Одговорот е: од иста причина поради која верувам во било што друго што е вистина. Подетален одговор, според мое мислење, е дека централна доктрина на сите религии е постоењето на Бог и секоја религија која може да изгради вистински однос помеѓу човечкото битие и Бог е вистинска религија, а оној кој не ја прифатил вистината, тој мора да верува во лаги и тој е непријател на самиот себе и на битието човеково. Исламот тврди дека создател на овој универзум е живиот Бог и дека тој во ова доба себе си се открива на своите суштества на ист начин на кој се откривал и во минатите времиња. Ова тврдење може да се испита на два начина. Бог може да ги покаже своите знакови директно на оној кој го бара, или можеме да поверуваме во Бог проучувајќи го животот на личноста на која самиот Бог и се открил. Како се случи со Божја милост јас да бидам еден од оние луѓе на кои Бог со многу погледи и на надприроден начин им се откри себе си, нема потреба да докажувам, бидејќи јас лично ја спознав вистината на исламот преку сопственото искуство. Меѓутоа, заради благосостојба на луѓето кои немале слично искуство, јас понатаму ќе ги изнесам причините кои заедно со моето лично искуство биле причина за моето верување во исламот. Прво, јас верувам во исламот затоа што тој не ме присилува да ги прифатам сите овие нешта, чии општ збир е наречен религија само врз основа на тврдења, туку тој нуди уверливи докази врз основа на неговите учења, доктрини. Постоењето на Бог и неговите атрибути, особини, мелеците, молитвата и незината полза, Божите определби и нивниот делокруг, поклонувањето и потребата од него, шеријатот и неговите благодати, објави и неговата важност, животот после смртта, дженнетот и джехеннемот, Исламот детално ги објаснил и ја втемелил нивната вистинитост со силни докази кои го задоволуваат човековиот разум. Значи, Исламот не ми даде само вера, туку и знаење кое го задоволува мојот интелект и го присилува да признае дека има потреба од религија. Второ, јас верувам во Исламот затоа што не ги поставува своите темели врз основа на приказни, туку го повикува секој со лично искуство да увиди што тој учи и гарантира. Тој тврди дека секоја вистина на овој свет, на еден или на друг начин, може да биде ставена на испит и со тоа го задоволува моето срце. Трето, јас верувам во Исламот, бидејќи ме учи дека не постои разлика помеѓу Божјата реч и Божјиот труд, и на тој начин ме ослободува од судирот помеѓу науката и религијата. Тој не бара од мене да ги игнорирам природните закони и да верувам во нештата кои се против тоа. Напротив, тој ме мотивира да ги проучувам природните закони и да извлекувам корист од нив. Ме учи дека како што посланието доаѓа од Бога, а тој всушност е создателот на универзумот, не може да има противречности помеѓу она што тој го прави и она што тој го кажува. Од тие причини треба да го видите неговиот труд, да ги разберете неговите зборови, а за да го разберете неговиот труд, треба да ја сватите неговата реч, а тоа е она што го задоволува мојот интелектуален копнеж. Четврто, јас верувам во Исламот, бидејќи тој не тежнее да ги задуши моите желби, туку да ги насочува кон правиот пат. Исламот не тежнее да ги сотре моите желби и од мене да направи нешто што нема душа,
како што е каменот, ниту тој, пуштајќи ги желбите, без контрола и без воздржување, од мене да направи животно, туку тој е како стручен инженер за наводнување кој ги совладува неконтролираните води и ги насочува да течат во каналите за наводнување, донесувајќи им благосостојба на запуштените предели. Исламот со соодветна контрола и упатства ги претвора моите природни желби во високи морални квалитети. Тој не ми вели: Бог ти даде срце кое сака, но ти забранува да избереш свој животен сопатник, или како што тој создал сетило за вкус на мојот јазик и желба во моето срце, да ми забранува да јадам корисна храна. Напротив, Исламот ме учи да сакам на чист и прикладен начин, кој преку моето потомство за секогаш ќе ги осигура моите честити желби на овој свет. Тој ми дозволува да земам корисна храна, но во нормални граници, за да не јадам колку што душа ми сака, а мојот сосед да биде гладен. Со вакви преобразби на моите природни желби во високи морални квалитети, Исламот ја задоволува мојата хуманост. शफात हो तेरी तो फिर छू ना पाएगा मुझको कोई गम. Петто, јас верувам во Исламот, од причина што тој честно и со љубов се однесува не само кон мене, туку и кон целиот свет. Ме учи да ги исполнувам не само своите должности кон себе, туку инсистира на моето честно однесување кон секоја друга личност и нешта и ме снабдува со соодветни упатства за постигнување на таа цел. Например, тој обрнува внимание на правата на родителите и на должноста на децата кон родителите. Ги предупредува децата да се однесуваат послушно и благо кон своите родители и ги одредува за наследници на она што тие го оставиле. Со други зборови, тој на родителите им наредува љубов и наклоност кон нивните деца и им наметнува должност добро да ги воспитаат своите деца, учејќи ги на добри особини, потоа да се грижат за нивното здравје и нив ги одредува за наследници на нивните родители. Слично на тоа, тој наредува најдобар однос помеѓу мажот и жената и бара секој од нив да посвети доволно внимание кон потребите и желбите на другарот и бара брачните другари да се однесуваат со наклоност еден кон друг. Ова е прекрасно објаснето од честниот основач на Исламот, кога рекол: личноста која недостојно се однесува кон својата жена во текот на денот, а ја сака навечер, постапува потполно спротивно на убавините на човековата природа. Тој исто така рекол: најдобар од вас е оној кој најдобро се однесува кон својата жена. И уште кажал: жената е кревка, како стакло, и затоа мажите треба да се однесуваат кон жените внимателно и со нежност, на начин како што би постапиле со предмети од стакло. Исламот не ги занемарува правата на женските деца. Честниот пратеник рекол: личноста која добро ја одгледува својата ќерка, ја воспитува и дава образование, со тоа го заслужува џеннетот. Исламот ги одредува и ќерките за наследници на своите родители, заедно со синовите. Понатаму, Исламот втемелил честни правила за однесување на управителите, владетелите и на оние над кои управуваат владеат. Исламот вели дека власта која им е доделена на управителите не е нивна приватна собственост, туку доверба, и тие треба да ја исполнат таа доверба до највисок степен, како честни и искрени луѓе, и треба да управуваат во консултирање со народот. Тој им кажува на оние над кои се управува дека моќта да ги изберат своите управители им е дадена од Бог, и затоа вели: треба да внимавате овластувањето за управување да го дадете на личности кои тоа на вистина го заслужуваат, и откако им го дадете тоа овластување, треба во потполност да соработувате со нив
И не треба да се кревате, бунтувате против нив, бидејќи ако тоа го направите, вие би побарале да го разрушите тоа што вашите раце го изградиле. Исламот исто така доделува права и должности на работодавачот и вработениот. Тој на работодавачот му вели: вие мора во потполност да му го платите на работникот она што не му припаѓа, пред потта да се исуши на неговото тело, и не треба да гледате со понижување на оние кои работат за вас, бидејќи тие се ваши браќа, и грижата за нив на вас ви е доверена од Бог, и тие се вистински носители на вашиот напредок. Затоа не бидете неразумни и не гледајте да го уништите она што е ваша подкрепа и основа на вашата моќ. Исламот на работникот му вели: кога сте повикани да завршите дел од работата за некој, вие треба да ја исполните својата обврска искрено и со должна грижа и трудолюбивост. Исламот на оние на кои им е дадено добро физичко здравје и сила, им вели дека не треба да се однесуваат грубо и искористувачки кон послабите, ниту со презир да се однесуваат кон оние кои страдаат од некој физички недостаток или мана, зашто овие треба да предизвикуваат поправо сожалување отколку презир. Исламот на богатите им вели: вие сте должни да ги надгледувате сиромашните и секоја година од вашето богатство мора да одделите 1/40 која би се користела за ублажување на сиромаштијата и бедата и за напредок на оние на кои им недостасуваат средства. Тој ги учи да не ја зголемуваат немоќта на сиромашните, позајмувајќи им пари со камата, туку да им помогнат со подароци и неповратни заеми. На тој начин покажува дека богатството на човекот не му е дадено за својот живот да го потроши во луксус и расипништво, туку него треба да го искористи за напредок на целото човештво и така да ја заработи најдобрата награда овде и на другиот свет. Исто така, Исламот ги учи сиромашните да не гледаат со злоба и лакомост над она што им е дадено на други луѓе, бидејќи таквите чувства постепено го замрачуваат човековото срце и ја онеспособуваат личноста да постигне добри особини кои ги имала предходно. Исламот ги советува сиромашните своето внимание да го насочат кон развојот на талентите со кои Бог ги одбрал и на тој начин и тие да напредуваат во благородна насока. Тој ги советува владите да одделат средства за унапредување на сиромашните слоеви од заедницата и да не дозволи целото богатство и моќ да се концентрира само на неколку раце. Исламот ги подсетува оние чии предци постигнале углед и чест како резултат на возвишени и благородни напори, дека нивна должност е да го одржат тој углед и чест, и ги предупредува да не ги гледаат другите со понижување, оние кои не се благословени на ист начин, бидејќи Бог целото човештво го создал еднакво. Тој ги потсеќа дека Бог, оној кој ним им ги дал сите почести, може да даде поголеми почести на други и во случај да ја злоупотребат положбата на која се повикани и се огрешат кон оние кои не се на ист начин дарувани и со тоа поставуваат основа за иден престап против нив самите од оние кои сега грешно постапуваат. Тие не треба да се гордеат со прокламирање на собствената големина, туку да се гордеат со тоа што им помагаат на другите да станат големи, бидејќи вистинската големина му припаѓа само на оној кој се труди да го воздигне до височини, братот свој кој е паднат. Исламот говори: една земја да не се спротивставува на друга земја, една нација не треба да стане непријател на друга нација. Немојте да ги кршите правата едни на други, бидејќи тоа е со цел за унапредување на интересите на целото човештво. Исламот им забранува на нациите, државите и поединците да се обединуваат едни со други, со цел за завера против други нации, држави или поединци. Тој ги учи нациите, земјите и поединците дека треба да се обврзат едни кон други, дека ќе се воздржат од агресија
и да соработуваат едни со други за унапредување на оние кои се поназадни од нив. Накратко, морам да приметам дека на лицето на овој свет, на мене или на било кој друг од моите блиски, кои и да се, што и да се, исламот им осигурува атмосфера на спокојство и мир. Во било која положба да се поставам самиот себе, јас откривам дека исламот подеднакво е корисен и благороден за мене, за моите комшии, за луѓето кои не ги познавам и за кои воопшто не сум слушнал, за мажите и жените, за старите и младите, за работодавецот и работникот, за богатиот и сиромавиот, за големите и малите нации, за интернационалистите и националистите, и дека тој втемелува сигурен и посебен однос помеѓу мене и мојот Создател. Јас верувам во него и како на вистина да го напуштам и да прифатам било што друго наместо исламот. غم ہے مثل غمِ ابن حیدر میرا غم ہے مثل غمِ ابن حیدر ٹھہر سا گیا ہے محرم کا موسم رسولوں کے سردار ظفر بھیجتا ہوں درودوں کے تحفے ظفر بھیجتا ہوں درودوں کے تحفے تو گرتی ہے گلشن پہ رحمت کی شبنم اے طٰہٰ و یاسین نبیوں کے خاتم رسولوں کے سردار شاہ دو عالم رسولوں کے سردار. Брошурата «Зошто верувам во исламот?» Текст од говор на радиоемисија е завршена. Еселаму алейкум.